Постпразничното освестување може да почне. Враќањето во нормала претпоставува прифаќање на реалноста, каде сѐ што било хиперболизирано во изминатите денови мора да се спушти на рационално ниво. Со Неготино старт, Со Неготино, да. Годината со Неготино. Да видиме како ќе биде. Да, да видиме. Ами не, ќе биде најдобро како. После поноќ ќе Не. Биде пијан. Не. Биде пијан. Не. Биде пијан. За добра голтка која ќе резултира со најавените очекувања, сепак треба да си има и друштво и нешто да се замези. Иако се вртат муабети дека нешто не штима и дека трае процес на дезинтеграција, впечатлив е начинот на кој традиционално се решаваат сите натрупани меѓучовечки и политички проблеми. Седив два Кумановца и они ставив две чашке ракије, едну салату и направив симбиоза. Но пред да се случи такво нешто, од исклучителна важност е да се има предвид кој коси, а кој вода носи. Распределбата на улогите е значајна, особено за оние кои сакаат да бидат третирани како творци на квалитетен дестилат, а не како производители на заборавени напитоци. Вие зборувате со градоначалник кој што е 12 години градоначалник или бозаџија. Ај ве молам, немојте вакви работи. Политичкото профилирање си има свои принципи од кои никогаш не се отстапува. Општо прифатена е нормата според која однапред се знае што треба да направи секој што доаѓа на која било функција. Знаете, овде се тргнува по таа Господ прво себе брадата си ја создал и после тргнува понатаму. А токму таква природна средина си имаат создадено тие што се практично незаменливи. Формално играат на таа позиција, секоја физичка сличност е исклучена, бидејќи ним реторички им растат брадите, само затоа што фактички знаат добро да бричат. На север сме со Косово или со Грција? Не знам како пишува во читанките, да не. Па бидејќи ДУИ стана дел од историските читанки. А и тоа го видов, да. А добро е да го прашаме ДУИ, пошто одлучуваа за живот и смрт во земјава, да ги прашаме ДУИ да ни дадат оценка на која страна е запад и дали земјава е тркалезна или е плоча. И конечно, во очекување на релевантен одговор во некој нов учебник, очигледен е недоволниот фонд на зборови со кој може да се опише еден импозантен опус. Овде космополитот, новинар, уредник, политички аналитичар и уметник, музичар, поет, писател, издавач, продуцент, невладин активист, експерт за контрола на оружјето, неумерен борец за мир, за вистина, посветен борец против лажни вести и воинствени кампањи, борец за човекови права, за граѓански права, за еднаквост, за мултикултурализам, за едно општество за сите, за нема крај. Сега барем ми е јасно. Планетава сигурно не е тркалезна, ниту е рамна плоча. Неа мора да ја носат најмалку два слона, оти таков габарит тешко дека било што ќе издржи.